Како шахист што игра со црните и со белите фигури истовремено, јас одамна се напаѓам себеси. При секое завртување на таблата се бранам од ловците на противникот. Коњите брефтаат, тапкаат во место, скокнат ли, пробиваат со копито гради. Кралицата ми се потсмева. Денес белата, утре црната. Ја слушам додека мислам на следниот потег. Некои луѓе ја завршуваат ваквата игра со неизбежна победа. А јас се вознемирувам, ја превртувам таблата, ја напуштам собата. Потоа размислувам за загубата и сваќам дека беше проклето нефер.